За крај, што би им препорачале на нашите читатели, делчевчани, малешевци, сите жители на Брегалничкиот регион, па и сите македонци насекаде во светот? Пред почетокот на кампањата, на сите граѓани, почнувајќи од малешевијата, Пијанецот, граѓаните под Осоговските планини, Овчеполието, Штипскиот Исар, значи цела изборна единица 3, па и Република Македонија, би им порачал дека треба да знаат, правото на глас е суверено право. Секој ќе си заокружи тоа што си мисли. Тоа си е негово право. Никој не може да му ја наметне неговата волја, затоа што ние се трудиме да бидеме демократија. Останете си достојни на тоа што сте. Ние сме Македонци. Ние мора да се обединиме, да си одбраниме татковината. Исто така, ги повикувам и Македонците по род од дијаспората да се вратат во Република Македонија, да го дадат својот глас за обновата на Македонија и за ВМРО-ДПМНЕ. Само сплотени и обединети можеме да го победиме ово зло.